Потребни се 3,5 милиони евра за заштита на старото градско јадро на Охрид. Ова го предвидува планот за интегрирана заштита, според кој треба да се реставрираат автентичните староградски фасади со цел да се зачува богатото културно наследство. Клучните проблеми денес се несоодветни интервенции врз куќите, надградбите и дивоградбите, клима уредите и сончевите колектори, која нарушуваат амбиенталната вредност и панорамата на стариот град. Несоодветно покривање со лимени кровови, баджи, подкровја, исто така тука се сончевите колектори, кои може да се решат на друг со одветен начин за старото градско јадро, и клима уредите, други сателитски антени кои го нарушуваат изгледот и панорамата на градот, поготово гледано од Охридското, од езерото. Не само како на вклучување на завод и музеј како институција која што се грижи за заштитата на културно наследство, току вклучување и на локалната самоуправа и на сите останати институции, дури и на локалното население. Значи сите тие субјекти треба да делуваат интегрирано, за да може едно старо градско јадро да биде заштитено. Стратегијата за интегрирана заштита на стариот Охрид е изработена под теркот на КН Нормандија, град исто под заштита на УНЕСКО, па токму затоа предвидува строга и рестриктивна заштита. Најпрво треба да се информира локалното население и што е најважно да се направи да си го сака своето културно наследство, за да може на тој начин да му се објасни после дека постојат и правила кои што треба да се почитува. Секое камче во древниот Охрид е историја. Во стариот дел на Охрид регистрирани се 77 споменици на културата кои се под комплетен режим на заштита. Треба да се изнајде спој меѓу современиот живот и заштитата на културно-историското богатство.